па ги отвараме насабајле и навечер. Значи насабајле која е порано, пред 6 и после ручек, значи после 2 сат, 3 сат. Ги... Ако не ги летаме, боледуваат. Боледуваат. Па затворен унутра и не, ако не ги отвориш еден ден или два, они боледуваат. Веćина. И после не сакаат да летат, се улежуваат. Исто као луѓето. Например, ако не се движиш, као болен си. Ако се движиш, значи тога си многу поздрав и повесел. Кога не е доволно прошетано или не е навремено прошетано, се манифестира со голема нервоза, лајање, смета за комшиите. Понатака, ако уопште не се шета, може да добие повеќе килажа отколку што е потребно, да изгуби од линија, повеќе подложно на болести, ако не се рашета фино. И едно раздвижување да му се отвори апетит и кондиција самото куќе. За нив во денешнава емисија немаме намера да ви говориме. Секвенцава што ја следите не е играна, туку секојдневна по нашите села. Но што станува со оние вработени кои по силата на работните места 8 часа се во седечка положба. Изгоре на тоа, уште по неколку часа во текот на денот остануваат пак во седечка положба крај телевизорот, во сладкарница, на состанок во кафеана и уште каде не. За нив сакаме овој пат да позборуваме. Се разбира, не е многу обширно, сосема накратко, затоа ве молиме да не слушате. Заради извршување на својата работа, еден огромен број вработени многу часови во текот на денот поминуваат во седечка положба, на меки или тврди канцелариски столови, фабрички клупи, на автомобилски седишта и уште каде не. А многу често, како последица на ваквата седечка состојба, се јавуваат тешкоти изразени во вид на дебелење, болки во стомакот, отежнато дишење, болки и оштетувања на арбетниот столб, лоша циркулација на крвта, атрофија на одделни групи мускули и така натаму и така натаму. Спортските лекари тврдат дека во текот на работниот ден 2 паузи од по 5 минути исполнети со гимнастички вежби во голема мера можат да придонесат да се подобри целокупната здравствена состојба на луѓето што се жалат на споменатите симптоми. Познатиот западногермански спортски педагог доктор Ханс Герт Артус, професор на Универзитетот во Бремен, има составено кратка гимнастичка програма за 5-минутни паузи во работата, што се одликуваат со ефект на олабавување и релаксација на одделни мускулни групи од човековиот организам.
За релаксација на мускулите од рамениот појас, тој ја препорачува оваа вежба. Десниот лакот се подига во височина, левиот се спушта до појасот, а обете раце се составуваат на грбот. Потоа следува обратна положба. Левиот лакот се подига во височина, десниот се спушта и пак рацете се составуваат на грбот. Само со неколку повторувања на оваа вежба се овозможува олабавување на мускулите од рамениот појас. Истото тоа може да се постигне и со замавнување и кружење на рацете напред и назад, од првин само едната, а потоа двете заедно. Убавината на оваа вежба се состои во тоа што таа може да се изведува дури и во седната положба. Згрчените мускули од рамото ќе се олабават само по неколку повторени вакви вежби. Сигурни сме се согласувате со нас, дека ако со толку мал напор постигнувате голем ефект, пожелно е да се обидете и вие да ги изведувате овие вежби. Мускулатурата на мевот најмногу е подложена на олабавување кај возрастните, особено кај луѓето што секојдневно заради својата професија се врзани со бирото за пишување. Следнава вежба што ви ја нудиме, едноставна, речиси незабележливо се изведува во седечка положба и дава задоволителни резултати во зацврстувањето првенствено на мускулатурата на мевот. Со рацете цврсто се опфаќаат левиот и десниот раб од столот на кој седите, телото се исправа, нозете се испружуваат напред под прав агол и тогаш полека се исправаат бедрата. Што се трпат 24 пршлени од рбетниот столб во текот на денот? Најпрви неколку анатомски податоци за него. Рбетниот столб е составен од 7 вратни, 12 градни и 5 слабински пршлени функционално поврзани меѓу себе, така што прават една целина составена од 24 подвижни дела, кои, гледани одстрана, подсетуваат на двојната буква S. Секакво помрднување на кој било пршлен поединечно представува голема опасност од притискање на многу осетливите нервни завршетоци, проследено со болни сензации. Секојдневно се позачестено лекарите од општа практика се соочуваат со една појава која во минатото не да не постоеше, но скоро и не се забележуваше. Станува збор за пациенти кои се жалат на тегоби во пределот на рбетниот столб, болки кои не се постојани, но затоа се со силен интензитет. За сега препорачуваат лекарите, единствена помош за ликвидирање на овие болки се телесни вежби што овозможуваат олабавување или, како што веќе рековме, релаксација на веќе згрчените мускули кои се и главните виновници за болките. Се разбира, уште се препорачува спиење на тврд кревет, што повеќе движење и што помалку седење. За да се исправи и истегне рбетниот столб, а со тоа до некаде да се намалат болките на кои се жалите, ние вие препорачуваме оваа вежба која се изведува на стол во седечка положба.
Рацете се вкрстуваат на тилот, лактите се подигаат во височина, рбетниот столб се притиска за наслонот на столот. Сега телото што е можно повеќе се свиткува наназад, а со веќе вкрстените раце главата се повлекува еднаш кон лево, потоа кон десно и пак наназад. Вежбата се повторува неколку пати, всушност додека лесно не се заморите. За надминување на болките во крстот треба да бидат исполнети уште некои услови. Одете што подолго и што почесто пеш. Смеете да стоите, да лежите, но не и долго да седите. Запомнете еден историски пример. Јапонците со векови не знаеле што значи болка во пределот на крстот, се додека не го прифати автомобилот и буквално се паркираа во него. Од тогаш мака мачат со рбетот. Две серии од оваа емисија "Движи се да не заборавиш да идеш", главно говоревме на општи теми за спортската рекреација. Сега, во оваа трета емисија, сакаме низ овој последен прилог од 3 минути да ви покажеме низ непосредната секојдневна практика од нашата република како одделни луѓе организирано се занимаваат со спортска рекреација. Нормално дека денеска во нашата земја постои, да не речам единствена, меѓутоа организација која најсеопфатно им дава можности на нашите граѓани за спортска рекреација, тоа е Партизан. Го искористивме токму југословенскиот шестобој одржан во јуни месец во Охрид, каде што ги имавме на куп собрани главно сите представници, сите носители на таа спортска рекреација од нашата република, па ќе се обидеме во секоја емисија низ прашања кои можеби и ќе се повторуваат, да дадеме одговор, да ве информираме за она што е најосновното, како организирано да се бавиме со спортска рекреација. Нашиот прв соговорник е другарот Илија Илиев од Кочани. Бидете љубезни, накратко, вашата спортска биографија до сега. Па, како да ви кажам, јас вежбам уште од дете. Уште во својата рана младост вежба на справи, се надпреварував на сите надпревари во Републиката и пошироко. Бев првак во десторобој во Македонија, како тако се надпреварував во бивша Југославија, во Загреб за југословенско првенство со Буратовиќ, Ковачич и другите. Наравно, тогаш бев јас од генерацијата што застапувавме системот на сестрано телесно воспитување. Како вие денеска гледате на тој систем? Па, поидувајќи од таа основа, продолжувам и со своите идеи, мисли, а и со својата практична работа како председател сега сум на Општинскиот сојуз на Партизан, каде што паралелно со организација која што ја спроведувам за да се остваруваат принципите за масовно физичко воспитување на народот, на населението, и сам како пример во домот на Партизан, во природа, со излети, со сите непосредни облици кои што се достапни на работните луѓе од сите возрасти, успевам паралелно, значи, со организацијата и јас да продолжувам со исти темпо за да се рекреирам, а и да одржавам својата здраве, кондиција и опште својата работна способност и одбранбена способност. Судејќи по тоа како ја раскажавте спортската биографија, која е поодамна, и по тоа како изгледате денеска, треба да се предположи дека и денеска сте доволно активен. Мислите ли дека годините можат да бидат пречка за физичка? Не, има тука ние имаме од искуство тачно утврдено дека годините воопште не се пречка ако си здрав. А
А што е А условот ако да си, бидеш ако си болен и млад да се ичпари. Што значи? Ако човек постојано вежба, тренира, на некој начин се рекреира, не сите можни за него достапни облици за рекреација и физичко осметнување, го одржава здравјето, тогаш уопште годините не се чувствуваат како товар, тука напротив се осеќаваш секогаш во онаква сојба кај што може сите емоции да ги живуваш, што ги носи спортската рекреација и физичкото воспитување. Меѓутоа има луѓе кои веќе не се млади, меѓутоа се здрави. Им препорачувате да Па почнат? тоа, како сигурно, тоа е толку лесна работа. Само нам ни сега треба понатаму да остваруваме програмските насоки на Партизан на Југославија, на Македонија, поправо на нашите општински сојузи, да формираме друштва Партизан на секаде во озете месте заедници во училиштата, каде што се стремиме да ги офатиме баш сите тие што се здрави. И преко системот на партизанскиот вишебој, ево сега каде што манифестираме неговите предимства и испитување на таа физичка подготвеност на учесниците, ќе можеме од тие луѓе здрави да конечно да направиме способни кои што ќе може да се носат со сите проблеми што ги наметнува животот, работата и опште одбранбената потреба на нашата земја. Дали организацијата на Партизан во Кочани е овој момент подготвена широко да ги отвори вратите за сите Да, што сакаат? живееме во врижот на тој процес каде што не само на едно друштво да отвориме вратите, туку на сите друштва, во сите организации друштва, мест заедници и училиштата и овие дни донесохме статути, регистрира се друштвата, на тај начин веќе онај вакуум празен каде што немаше општинска организација да го носи тој процес, веќе создаваме таа организација и мислиме дека со тоа и програмата за ова година ќе извршиме на тој план. Благодарам. Драги гледачи, еве сега еден ваков случај. Ја гледавме пред малку вашата трка на 50 метри. Убедливо бевте прва барем со на 50 метри, барем со 10-15 метри пред второпласиран. Како се чувствувате тој момент? Тој момент се чувствував како стрела кога треба да погоди некој душманин. Колку години имате? Јас имам равно 56 години. И на 56 години вие шпринтувате 50 метри така супериорно? Да. Од каде ги наоѓате тие сили? Имам дубока желба да спортујам, со тоа сум добила здравје и подолг живот. Можете ли некако да ни го објасните тоа? Редовно спортување, јака волја и тоа е све за А рековте дека сте го добиле здравјето, значи ли дека пред Здравјето. тоа сте биле болни? Пред тоа сум била тежок ревматичар и сум се пензионирала као инвалид трета категорија. А што сте работеле? А јас сум работела како медицинска сестра. Што е вашето тогаш непосредно искуство, бидејќи секогаш сте биле во непосредна врска со болни? Што болните и ден денеска ги сретнувам како болни, а јас сум престанала со лекување со медикаменти, сум продолжила да се рекреирам во Партизан на Наумовски Борче и со тоа сум добила кондиција, сила и здрави. Значи ли тоа дека апчињата и инекциите сте ги замениле со спорт? Со спорт и со чист воздух, и со трчање, и со рекреирање. Имате ли нешто да им порачате на македонските жени и на вашите врстнички во прв ред? На сите, од што проодува до стар, само да пешачи и да спортува. Ви пожелувам вакви гледачи, ова се Ленче и Ристо Бајрактарови од Штип, сопрузи. Што значи, другарке Ленче, спортот, рекреацијата во вашето семејство? За нашето семејство рекреацијата значи многу здравје, здрав дух и здраво тело, што овозможува целосна изградба на личноста. Вие учествувате во Партизан. Дали сте редовно рекреирате или е тоа само така од време на време? Па видите, јас сум стар спортиста. Нашата екипа од Штип 56 година има освоено прво место во Југославија на партизански вишибој. Па сега малце со
работата малце сме зафатени и така да не можеме целосно се посветиме на рекреацијата и затоа вака од време на време пристапуваме кон упражнување на спортот. Мислите дека може и повеќе да се спортува? Мислиме ако има услови, во Штип услови нема затоа што и сала немаме. А мислите ли дека имате некој килограм повеќе од што треба? Мислам дека има и повише, нешто Може треба. тоа да се симне. Може со трчање, вежбање и спортска рекреација, така да човек добие во својата килажа нормална према висината. Другарке Ленче, кое е вашето работно место? Јас сум кадровик во Македонка веќе повеќе од 10 години. Како е организирана спортската рекреација во вашиот колектив? Колку год е потребно и можно, Македонка пружа за организирање на рекреацијата. Имаме доста голема традиција, а за тоа зборува и тоа што на овој надпревар веќе 30 пат учествува Македонка со своја собствена екипа. Исто така имаме и своја трим стаза, имаме своја игралиште која се наоѓа во непосредната близина на работната организација. Со доста средства учествуваме во доградбата на Партизан во Штип, каде што исто така рекреираат наши работници. Иначе и кај жените, и кај мажите, и во различните возрасти, интересувањето за спортот е многу големо. Тоа зборува и тоа што тука веќе имаме пријавено 8 екипи. Вие сте сигурно и родители, имате деца. Имаме и големата керка моментално запишува во Партизан, она е трето деление и покажува добри резултати. Мислам да тргне по нашите чекори основно по моите, односно. Веројатно во следната година и таа ќе биде надпреварувач веќе. Значи можеме да очекуваме цело семејство да видиме на следниот. Желба има и малата која е прво деление за второ, сега мислам дека и неа да запишеме во второ деление, така да Партизан биде и втор дом. Ви